Сѐ уште се чека на поставување на биста на Ататурк во Паркот на пријателството. Градоначалникот Чадиев вели дека се чека решение на комисијата за поставување на обележја, која се формираше во рамките на Општинскиот совет. Па, тоа зависи не само за таа биста, него зависи и за, ајде да кажем, одбележјето на Ротари клубот, зависи и од комисијата што е формирана од страна на советот. Она треба да донесе решение кога ќе се постават. Оној момент комисијата веќе направила конститутивна седница, се конституирале, оној момент кога ќе донесат они решение, ние сме должни како општина, јас како градоначалник во рок определен таму согласно со законот, сега не ме држите точно колку е, да ги поставам тие обележја и така ќе постапиме. Градоначалникот коментираше и за информациите дека работниците кои работеа на изградбата на Паркот на пријателството сѐ уште не биле исплатени од страна на инвеститорот. Значи, немам информација во тој сегмент. Обврската финансиска беше на Каршијака и на Адалар тоа да се заврши, така да кај нив ќе мора да се упатите за конкретни информации во тој сегмент. А она што е сработено досега во општина Велес, тоа е исплатено. Паркот на пријателството се изгради како знак на соработка со збратимените турски општини Адалар и Каршијака. За поставувањето на биста на Ататурк поддршка имаше и од Општинскиот совет, како и Општинската организација на Демократската партија на Турците од Велес.